Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто оделение. Денес ќе ви ја раскажам книгата „Скриеното богатство на пиратите“ од Џеронимо Стелтон. Во оваа книга се зборува за тоа како Џеронимо со своето семејство одат на одмор во еден остров. Главни ликови во оваа книга се Џеронимо, Теа, Трампола, Бенџамин, пиратот Дух, предците на Џеронимо и злобниот пилот. Настаните во оваа книга се случуваат за време на отсуството од работа на Џеронимо на островот каде што биле на одмор. Џеронимо Стелтон бил познат издавач на книги. Тој заедно со неговото семејство отишле на одмор. Тој прво не сакал да отиде, но неговата сестра Теа го натерала. По некое време тоа се исплатило. Мојата омилена случка во оваа книга беше кога тие не можеа да најдат услови за живеење. Тоа било пуст остров. Освен злиот дух, тие мислеа дека тој навистина постои и се плашеа. Се обиделе да си направат свое засолниште, но не успеале, бидејќи се обидувале да го направат од листови и гранки. Дали ќе успеат да го направат засолништето? Како ќе го преживеат својот прв пат во дивината? И дали пиратот Дух навистина постоел? Доколку сакате да знаете, прочитајте ја. „Скриеното богатство на пиратите“ од Џеронимо Стелтон.